Почитувани лото пријатели, добро вечер и добре дојдовте во најновото лото издание. Се надевам дека сте подготвени за ова вечерашно коло. Подготвени сме и ние. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на двете вечерашни игри, а вие во вашиот дом подгответе ги своите пенкала за заокружување и лото ливчиња. Знаете дека играте за седумка вредна над 10 милиони денари и џокер премија во износ од 1 милион денари. Но пред да започнеме, ајде да си ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во среќното Лото студио. Добро вечер за вас, добро вечер, почитувани членови, и се разбира, добро вечер до претседателот вечера, тоа е госпоѓа Билјана Цветковска. Госпоѓа Билјана, дали е сѐ во најдобар ред? Добро вечер, Маријана, добро вечер до нашата верна публика, и оваа вечер се запазени сите процедури за одлично спроведување на двете игри на среќа. Сѐ е во најдобар ред, од наша страна може да започнеме, им посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, им посакуваме среќа, се разбира. Јас се надевам дека вечерва ќе имаме навистина голем број на среќни добитници. Сите оние кои што земале учество се надеваат на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата седумка. Па ајде да започнеме со ред. Како секогаш, така и вечерва одиме со џингл. Ајде најпрво да се информираме за вкупната уплата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното 17-то коло е 2 970 150 денари. Има одиграно 99 005 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 485 075 денари и фондот за седумка, драги мои, е над 10 500 000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кој ќе биде вечерашниот прв извлечен лото број. Извлекуваме седум броеви, тоа добро го знаете. Тука ни е црвеното топче. Црвеното топче ги удвојува сумите на добивки од категоријата со 4, 5 и 6 погодоци. За почеток, запишете го бројот 5. Првиот лото број е бројот 5. Ова е мојот среќен број. Да видиме кој ќе биде вториот извлечен број. Следниот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. 5 па 29, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот лото број. Следниот извлечен број е бројот 2. Го извлековме бројот 2. 5, 29, 2. Потсетувам уште еднаш, играте за седумка вредна над 10 500 000 денари. Знаете дека нашата премија од коло во коло се зголемува. Четвртиот извлечен број е бројот 7. Го извлековме бројот 7, заокружете го овој број. Како што можете да погледнете во овој миг, веќе имаме добивки со четири погодоци, над 90 добивки со четири погодоци. 300 денари носи оваа добивка. Во меѓувреме го извлековме и следниот број, тоа е бројот 12. Заокружете го бројот 12 доколку го имате, се разбира, на вашето лото ливче. Што ни донесе овој број? Ни донесе 10 петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Се зголемија добивките со четири и пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ајде, уште само еден број до крај. Седмиот извлечен број, драги наши, е бројот 14. Ова вечерашно извлекување го завршуваме со бројот 14 и овој број ни донесе четири шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 5, 29, 2, 7, 12, 18 и бројот 14. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 5, 7, 12, 14, 18 и бројот 29. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 67.866 денари. Со пет погодоци имаме 163 добивки со вредност од 1110 денари и со четири погодоци имаме 1934 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, погледнете, нашата седумка ќе изнесува над 10 милиони 800 илјади денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. А сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, имам една информација која што сакам да ја споделам со вас токму во овој миг, се однесува на промотивната активност на Државна лотарија. Ви известувам дека во сабота, на 4 март, тимот на Државна лотарија ќе биде во Свети Николе по повод Тодорова сабота. Ве покануваме сите вие што бевте во Свети Николе да го посетите продажното место Грозданови, каде што ќе се наградуваме и забавуваме токму со игрите на среќа на Државна лотарија, со нашите инстанти, со оваа лото игра. Па повелете, ќе бидам јас таму и драго ќе ми биде да се собереме во што е можно поголем број, да ја предизвикаме среќата на лице место. Можеме еве заеднички да си уплатиме лото ливче, па можеби во следното коло ќе имате среќа и ќе освоите некоја примамлива добивка, нели, како велат, со среќата никогаш не се знае. Драги мои, пред да продолжиме понатаму, ќе се потсетиме малку и на нашиот инстант лос Мега милионер. Знаете дека овој инстант лос ви дава шанса да станете добитник на 10 милиони денари. Ајде да го погледнеме прилогот и потоа да продолжиме со втората игра Џокер. Новиот најбогат досега инстант лос на Државна лотарија, Мега милионер, веќе можете да го пронајдете на сите продажни места на Државна лотарија. Мега милионер носи нова возбуда во потрагата по паричните добивки, а воедно и најбогатиот инстант лос, кој крие вкупно 323.755 добивки во вредност од 150 до 10 милиони денари. Со најголема добивка досега во Македонија што се однесува на инстант грепки, ќе има две добивки по 10 милиони денари и осум добивки по милион денари. Значи, досега е, мислам, најголемата, не постои друга. Најголемата добивка, вредна 10 милиони денари, ќе направи двајца играчи вистински мега милионери, со најголемата премија досега на еден лос. 12 полиња има на грепката, треба три исти износи да биде добитна грепката. Начинот е исти како и другите слично грепки, се греби и чим има три исти, веднаш се исплаќа. Не пропуштајте ја шансата за само 150 денари до добивка од 10 милиони денари и други вредни парични добивки со инстант лозот Мега милионер во сите продажни места на Државна лотарија. Поготово сега, во петокот, саботата, обично свадбите кои ќе се им стават од ова. Е, се поголема добивка, место цвеќина што носеа порано, бомбонјери, стават грепки. Е, се ова грепка е највредна некого да му однесете. Најголемиот поклон на свадбата, поголем не верувам некој да му даде. Не постои грепка која не сум ја купила и секоја недела играм лото. Редовен играч сум. Благодарност до колегите од Тера телевизија за овој прекрасен прилог и јас, се разбира, ќе ги поздравам и сите оние кои што во овој миг не следат од Битола. Битола е еден од најсреќните градови кога се во прашање игрите на среќа. Токму во Битола имаме голем број на среќни добитници, како од играта Лото 7, така и од нашата Инстант лотарија. Ајде сега да продолжиме онаму каде што застанавме. Знаете дека на ред е втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Одиме со џингл. Се е подготвено. Пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 17-то коло е 434.220 денари. Фондот на добивки е 217.110 денари и 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот. Топчињата може да паднат токму Сега, драги Џокер пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. Да видиме какви се добивки ќе ни донесе ова вечерашно Џокер извлекување. За што ќе славиме, кога е во прашање оваа игра? Дали за шипска, можеби? Извлекувањето заврши и ова се извлечените броеви. За почеток, запишете го бројот 1. Вториот број на Џокерот, ајде, можеме да продолжиме. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Третиот број на Џокерот е бројот 5. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број на Џокерот е бројот 9. Да. И последниот број е бројот 3. 185793. 185793. Можеме да се информираме за добивките. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме една добивка со вредност од 29.172 денари. Со три погодоци имаме 27 добивки со вредност од 1080 денари. Со два погодока имаме 254 добивки со вредност од 115 денари и со еден погодок имаме 2375 добивки со утешна вредност од 30 денари. Знаете дека и во следното коло играте за Џокер премија, која што изнесува, ќе изнесува 1 милион денари. Честитки од мене до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, како од играта Лото 7, така и од нашата втора игра Џокер. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Тука некаде ќе ви се заблагодарам за вниманието, за тоа што бевте дел од ова вечерашно Лото издание и, се разбира, ќе ве поканам идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.